Прашањето на легитимитетот и легалноста е едно старо прашање, колку што е самата политика, и ние денеска се соочуваме со тоа што е легално и легитимно во Македонија, како концептот. А меѓутоа не функционира ни едното ни другото, тоа што првата работа е дека доколку председателските избори беа легитимни и легални, значи предвремените парламентари беа нелегитимни и нелегални, затоа што се појавиа во момент кога никој не ги очекуваше. Сите знаеме дека предвремените избори има само тогаш кога има криза, што ќе рече дека постоечката власт, значи мнозинството постоечко, ја има земено одговорноста за 4 години. Значи изборите се одредуваат за 4 години и во 4 години има одговорност и легитимност да ја раководи државата, владата и да заврши мандатот на легитимен начин со онолку колку што знае, колку може и колку може да го реализираат. А во Македонија што се случува? Се случи за трет пат имаме предвремени избори. На кој ѓавол требаат предвремени избори? И тоа и за прв пат повторно опозицијата беше пасивна и денес мислам дека опозицијата е виновна зашто не ги бойкотираше уште пред изборите. Бойкотот требаше да се случи уште пред изборите, било албанската или македонската, да видиме како ќе ги одржи ВМРО и ДУИ изборите. Кои беа кризите кои што оваа влада ги произведе, значи не ги разреши и не ги објави како моменти на криза кои што ги создаваат овие предвремени избори. Првата одговорност, значи злоупотребата на легитимноста, се случи тука, предвремени избори. Зошто се случија предвремени избори? Заради тоа што власта на многу прецизен начин, влегувајќи во една нова фаза на тоталитаризмот, знаеше, ги направи сондажи дека сега е моментот и сега е најјака и опозицијата е слаба и може да се постигне она да се сруши опозицијата. Не да се сруши целосно, меѓутоа треба да има некаква опозиција, да речеме Руфи Османи, ДПА или во форма на СДСМ. Првата криза е криза, необјавената криза на зачленувањето во НАТО и во БЕ. Не се случи ништо. И оваа криза е реална. Меѓутоа, ВМРО не ја објавува како криза. За време на кампањата кажа дека нема намера да се зачлени во НАТО, меѓутоа има намера да се оддалечи. 20 дена, 30 дена и самиот Груевски и Иванов рече дека ние името не го менуваме и никој не сме да ни го смени. Никој не бара од Македонија да се растори, никој не бара да не постојат веќе македонција. Се бара да се разреши еден контекст, што е еден спор кој што е реален и кој го создава според сите светски центри, го создава Македонија. Значи, Груевски и неговите соработници од типот на Иванов. Значи, тие не објавија ни економска криза, а и тоа е криза. И се добива впечаток дека во Македонија е се во ред. Добро е само Скопје 2014 и за чудо нивната инвестиција што требаше да биде главниот аргумент во кампањата, Скопје 2014 воопшто не се спомена. Зошто? Ја со ова не можам да го дефинирам. Дали се откажале од проектот или треба еден злочин, еден злостор да се затвори, или пак треба да се заборави, да отиде во заборав и да помине. Третата криза е кризата во инвестициите. Само ќе речам дека во Македонија има тенденци не на инвестиции, туку на наоѓање на криминогени партнери. Собрата Рој е економски криминалец. Тој е во затвор и она што е најзначено, главната тема е меѓуетничката криза. Сега ми е
му е тешко и на Али Ахмети и на ВМРО да најдат аргументи дека имаат добри односи. Тие ќе речат при сребата, ќе речат дека сме добро, меѓутоа никој нема да дознае ништо. Значи, се уште немаме во Македонија една коалиција на платформите. Се уште во Македонија немаме коалиција, јавна платформа да ги да ја подпишат јавно партнерите ВМРО ДУИ или било кој. Груевски вели сум ги добил изборите, еве ја платформата и го создава теренот за она што вели Насер. Идејата е стара колку е само и ПДП и тогаш се бараше да се растори ПДП како партија и да се најдат чесни албанци. Со овие играчи, со овие актори, мислам дека ќе влеземе во една многу сериозна и тешка криза. Затоа што тој сака да отвори една тема. Меѓутоа, тие некако погрешно, консензус, бараат консензус кај председател. Треба да се разбереме сите. Јас ќе повторам нешто. Не може да има консенсуален председател, заради тоа што консенсусот и изборите не одат заедно, под рака под рака. Човекот го ставаш на избори и го гласа кој како што сака. Не може секому да кажеш да го бираш овој или да го... Значи, ова е лоша идеја. Председател консенсуален може да го имаш кога ќе го смениш системот. Системот треба да биде консенсуален. Овој систем, дали го може да го направат овие двајца, овие две победнички партии, дали има капацитет ВМРО да го прифати, а дуи да го тера напред. Значи, од мегафоните на ВМРО, од една не знам каква здружение, не сакам да ги коментирам луѓето, меѓутоа идејата. Македонија нема да ја биде веќе доколку влезе оваа партија. Значи, сите одат на купување време. Значи, не знам како да наречам федерализација, меѓутоа без рамноправни граѓани на Македонија не можеш да ги нарекуваш икс граѓани и ипсо. Значи, политиките ги имаат своите параметри. Дали ќе биде федерација, конфедерација. Значи, мислам дека доколку не се направат некои работи, може многу работи да не се случат. Значи, неостарувањето на Охридскиот договор од 2001 година целното, значи, беше купување време и сега доаѓаме во криза. И за моје убедување, како и да се случи, ова власт е делегитимна, а оваа делегитимност ќе се обиде да ја, доколку се случи делегитимизација, мислам дека ќе имаме многу тешки времења во Македонија и реално. Значи, ова е петта криза, професоре Демири.